Јапонската кујна не е само начин на исхрана. Таа е филозофија на живот. Рамнотежа, умереност, почит кон природата и уживање во едноставните, но длабоки вкусови. Македонската телевизија во резиденцијата на амбасадата на Јапонија во Скопје ја открива приказната за јапонската гастрономија преку зборовите и вкусовите на амбасадорката Кавахара Сецуко. Јапонската кујна е впишана на листата на нематеријално културно наследство на УНЕСКО во 2013 година, така што нашата кујна е еден многу важен дел од нашата традиционална култура. Многу луѓе велат дека јапонската кујна е многу здрава и јас би сакала да ви објаснам две причини за тоа. Првата е вкусот умами. Умами е јапонски збор кој значи вкус на вкусност. Многу луѓе мислат дека постојат 4 вкуса: сладко, солено, горчливо и кисело. Тоа е добро познато низ целиот свет. Но пред околу 100 години јапонски научници открија дека постои и 5-ти вкус кој човекот може да го почувствува. Тоа е умами, вкусот на вкусноста. Научниците утврдиле дека овој вкус доаѓа од глутаминот, една аминокиселина, и многу намирници го содржат овој посебен, богат вкус. Умереноста, балансираните вкусови и природните состојки се дел од секојдневието, а токму тие се поврзуваат со долговечноста на јапонскиот народ. The second reason is that we use a lot of soybeans. Втората причина е што користиме многу соја. Сојата е богата со растителни протеини. Ние не јадеме многу месо, но јадеме многу соја, а таа е многу разновидна. Се разбира, можеме да направиме тофу или сушено тофу, но и соја сосот е направен од соја. Така ги комбинираме животинските и растителните протеини и мислам дека токму тоа е причината зошто јапонската кујна е толку здрава. Јапонија е меѓу земјите со најдолговечни жители во светот. Тајната, според експертите, во голема мера се крие во исхраната. Умерена, разновидна и богата со природни состојки. Комбинацијата на растителни и животински протеини создава балансирана исхрана, во која месото не е доминантно, а телото добива се што му е потребно. На секоја семејна трпеза имаме шиша со соја сос. Во Европа соја сосот најчесто се користи за суши, но кај нас го користиме за сите видови јадења, за месо, за риба, за терияки сос, за супи, за салати, практично за се. Тоа е најважната состојка. Иако сушито е најпрепознатливо надвор од Јапонија, јапонската кујна нуди огромна разновидност од супи и нудли до пржени и едноставни домашни јадења. Имаме толку различни видови храна што е навистина тешко да се издвои само едно јадење. Сашими и суши се многу популарни, но имаме и различни видови тестенини. Рамен е познат, но тука се и соба и удон. Многу различни видови нудли. Исто така имаме и пржени јадења како темпура и карааге. Навистина имаме огромна разновидност на храна и состојки, па е тешко да се издвои само едно јадење. И покрај дипломатските обврски, храната за амбасадорката останува дел од секојдневниот семен живот. Едноставна, домашна и здрава. Јас лично сакам многу едноставни јадења и зеленчук, како варен или динстан зеленчук и производи од тофу. Тоа е многу здраво и многу едноставно, но со помош на умами вкусот, иако начинот на подготовка е едноставен, можете директно да го почувствувате вистинскиот вкус на зеленчукот. Затоа ги сакам овие едноставни јадења. Јапонската кујна започнува уште од утрото, а појадокот има важна улога во секојдневието на јапонските семејства. Како што објаснува амбасадорката Кавахара Сецуко, постојат два вида јапонски појадок – европски и традиционален. Постојат два вида јапонски појадок, европски и традиционален јапонски. Европскиот го знаете, тост, леп, јогурт и кафе. Традиционалниот јапонски појадок се состои од варен ориз, мисо супа и туршија, односно кисел зеленчук. Тоа се основните јадења, а може да се додаде и омлет или печен лосос. Ова е многу традиционален јапонски појадок. Иако јапонската и македонската кујна на прв поглед се разликуваат,
Амбасадорката вели дека токму преку вкусовите открила и нешто многу блиско. I fell in love with Ivar. Се заљубив во ајварот, многу го сакам ајварот, но кога им кажав на македонците, тие ми рекоа: "Внимавај, ајварот не е многу здрав." Затоа земам само мала количина, но многу е тешко да се запре, затоа што е навистина вкусен. Ајварот има многу калории, но со сирење е совршен. Храната, според неа, не е само задоволство, туку и моќна алатка во градењето односи меѓу луѓето и државите. Food and dining is extremely important. Храната и заедничкото јадење се исклучително важни за мојот професионален живот како дипломат. Дипломатијата е комуникација, значи да се разбереме меѓусебно, да си веруваме. Често канам важни гости, политичари или други амбасадори во резиденцијата и заедно уживаме во храната и разговорот. Преку разговорите комуницираме многу подобро отколку без храна или кафе. Тоа е многу драгоцено време за мене да ги разберам ставовите на другите луѓе и истовремено да ја представам нашата култура и позицијата на нашата земја. Затоа храната и трпезата се исклучително важна алатка во дипломатијата. Иако се различни по состојки и начини на подготовка, македонската и јапонската кујна, вели амбасадорката, имаат и заедничка точка – туршијата. Токму затоа, денес таа подготвила домашна јапонска туршија од краставици, збогатена со комбу или морска алга, која му дава препознатлив умами вкус. Basically, Macedonian Japanese cuisine. Во основа македонската и јапонската кујна се сосема различни, но најдов една сличност. Ние ја сакаме туршијата. Туршијата, односно киселиот зеленчук, е многу важен и кај нас. Како што спомнав за традиционалниот јапонски појадок, задолжително има туршија. Денес подготвив јапонска туршија со краставици, направив дома од мене и би сакала да ви понудам да ја пробате. Изгледа слично како вашата, но е малку поинаква. Таа е со комбу, морска алга, со умами вкус. Малку е поразлична, но има сличности. Тоа е многу честа традиционална храна. На крајот на нашиот разговор, амбасадорката и нејзиниот тим ни подготвија едно од најпознатите јапонски јадења – ролувано суши, кое е се популарно и кај македонските граѓани. Сушито се прави со правилно сварен ориз, кој се меша со специјален суши оцет, мешавина од оризов оцет, шеќер и сол. Оризот се меша во дрвен сад, кој ја впива вишокот влага и овозможува идеална текстура. Потоа се користи бамбусова подлога, која се нарекува макису. На неа се става лист наречен нори, врз кој рамномерно се распоредува оризот. Се додава чаден лосос, туна со мајонез, омлет, ракчиња и краставица. Ролната се витка внимателно со лесен притисок, а потоа се сече со остар нож на 8 еднакви парчиња. Се сервира со соја сос и може да се јаде и со стапчиња и со рака. Пред јадење, јапонците велат итадакимасу, што на македонски значи со благодарност ја примам храната.